во присуство на членови на неговото семејство, наследници, во присуство на градоначалникот на општина Прилеп и ние како советници од Советот на општина Прилеп оддаваме достојна почит за овој великан од Прилеп, покрај Ѓорче Петров, и тој е еден од најважните и најзначајните ликови кои што го дал Прилеп и како и низ целиот развој на историјата до ден денешен, Прилеп секогаш давал видни херои и борци, како за слобода, така и за унапредување и напредок на оваа наша држава. Искрено сум горд што во 96-та година од Дреновската клисура, токму овде во дворот на најстарата црква во градот, во црквата Свето Благовештение, се донесени моштите на овој прилепски и македонски великан, кој што е едно од најзначајните имиња во македонската историја. Да им порачам на сите Македонци да го празнуваат и да го чествуваат овој ден, затоа што е еден од најважните во развојот на нашата Република Македонија. Покрај нив, денеска се слави и 4 мај како денот на загинувањето или 120 години од загинувањето на великанот на македонската револуционерна борба, Гоце Делчев. Бевме и во основното училиште кое што го носи неговото име и таму се спрема значајна програма за одбележување на овој светол ден во нашата историја.